Почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани, денеска заврши вториот круг од претседателските избори и парламентарните избори, како што помина и првиот круг од претседателските избори и денешниот втор круг, како што напоменав, од претседателски избори и парламентарни, помина во една фер, демократска и слободна атмосфера. Граѓаните можеа слободно да го изразат своето право на глас, а македонската полиција беше и овој пат на висина на својата задача и ги створи сите предуслови за денешниот ден да се одржи во еден демократски чин. Во оваа прилика им честитам на директорот на Бирото за јавна безбедност, доктор Сашо Тасевски, кој што беше на чело на штабот, и на сите членови на штабот, подштабовите, на македонската полиција кои беа на терен и работеа да ги имаме вакви услови за еден фер, слободни и демократски избори. Им честитам и на граѓаните кои не подлегнаа на никакви притисоци, излегоа на избори, на слободни фер избори, да го дадат своето право на глас. Ви благодарам и на вас, медиумите, и за денеска, и за сите 100 дена кои не следевте во оваа техничка влада, и ви благодарам на транспарентноста која имавте во целиот период, се со цел да организираме вакви избори како што имаме и на крајот на денот. Ви благодарам.